Поголемо обезбедување на улиците и пред владините згради, поголеми проверки на аеродромите. Ова се некои од дополнителните мерки за предострожност што ги воведе да одделот за домашна безбедност по нападите во Париз. Надлежните додаваа дека во моментов не постои специфична закана, но американски представници се загрижени заради опасноста од враќање на странските борци. Виш владин представник изјави за гласот на Америка. Мошне внимателно го следиме тој феномен, особено кога забележуваме знаци на деморализација на бојните полења во Сири. И Ирак. Бројот на странски борци привлечени во конфликти расте. Американски лица велат дека тој изнесува најмалку 18.000 од цел свет. Джереми Шапиро од институцијата Брукингс вели дека многу се враќаат. Околу 2 до 3.000 лица заминале од Европа и од САД, околу 50% од нив се врате. Норвешки активист, своевременно регрутиран од страна на екстремисти, ова го има видено од прва рака. Јусуф Барто Аседи говореше преку Skype. Повеќето од оние кои се вратија дошле дома затоа што сакале да регрутираат повеќе луѓе. Околу 100 до 200 од странските борци во Ирак и Сирија се од САД. Американски представници на разузнавањето треба добро да објават број за тоа колку од нив всушност се вратиле.